Добро вечер, почитувани гледачи, само што заврши одбележувањето на Денот на Ромите, кој некако се совпаѓа и со Денот на здравјето. Денеска исто имаше одбележување, каде беа доделени награди од страна на директорката на Здравствен дом Гоце Делчев за истакнати медицински работници, поточно наградата за најхуман лекар за изминатата 2020, за изминатата година ја доби доктор Виолета Георгиевска, лекар специјалист со 37 годишно работно искуство. Останатите, имињата на останатите наградени, меѓу кои и лекари пензионери, може да ги прочитате на нашата веб страница и на видеото во должина од 20-тина минути. Интересно случување беше, може да го погледнете. А инаку денеска имаше и работилница во Младинскиот центар во Делчево. Шеста во рамки на проектот кој го спроведува организацијата Надеж од Македонска Каменица. Работилница и проект поврзан со Младински хаб, младите и нивните проекти предлагаат проекти во рамки на овој проект и потоа некој од нив во рамки на можностите на организацијата ќе се реализира. До каде застанавме? Здраво, дечки! Еве, децата не поздравуваат. До каде застанавме, само заборавив. Имав телефонски повик и прекина некако снимањето, не е важно. Важно е дека, да, за проектот за младите, исто и оваа информација објавена на нашата веб страница. Потоа го посетивме и тениското игралиште, голем број љубеници во оваа спортска игра, откако се санираше подлогата и се направи некои други заштитни мерки, го посетуваат игралиштето и навлегуваат во тајните на тениската игра. Што би кажале друго, еве Делчево после одбележувањето на Денот на Ромите раздвижено, времето е такво да преку ден беше доста топло, а сега е малку поладно, па и е подобро за прошетка. Ето тоа беше од нашето кратко вклучување на овие вечерни муабети на Делчево 365. Поздрав и до сите тенисери, играчи. Инаку, што би кажале, еве, Делчево вечерва, како што кажавме, раздвижено повеќе од вообичаено.